Понеделните мирни протести, предводени од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои од ден на ден зазимаа си поголеми размери и масовност. И саботниот сончев ден беше искористен да се упатат пораките за сочувување на унитарноста на државата, како и за одржување на незиниот мултиетнички карактер. Во повеќе градови низ цела Македонија, вклучително и Штип, се одржаа музички настани на градските паркови и плоштади. Се собравме денес на овој хепеник како граѓани на ова општество да покажеме единственост кога е во прашање нашата држава. Значи Македонија е се што имаме, да покажеме единственост дека сме сплотени за да одбраниме нашата татковина од сите негативни влијанија кои што доваѓаат натре од општеството, како и од надворешните фактори. Значи преку флаери, преку боите, жолтата и црвената, ќе се обидиме да подигнеме свеста кај младите за заштита на оваа наша држава, затоа што Македонија единствена резервна држава немаме. Имено денес Штип се разбуди со пријатни сончеви зраци, но и со голем број на македонски знамиња поставени во центарот на градот. Штип е и меѓу првите градови кои дадоа подршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која го започна првиот мирен протестен марш во Скопје, објавувајќи го прогласот «Дојде време за четвртиот Илинден». По Штип на истокот набрзо се придружија и граѓаните на Кочани и Делчево, кои побараат сите наши политички партии да го почитуваат Уставот на Република Македонија и да се обврзат дека нема да работат на промена на името и суштината на нашата држава. Пораката која ги обединува сите учесници во овие мирни протести, водени под слоганот «Црвената линија ја поминавте, црвено-жолтата не», е спротиставувањето на двојазичноста, поделбата на Македонија и разнебитувањето на државата.